По 12 години тутунарите добија нов закон за тутун. Законот е работен во Европски тирк, а во неговата изработка вклучени беа сите засегнати страни. Се укинуваат евидентните листови или така наречените бели картони, што значи дека тутунарите ќе можат да склучуваат договори директно со откупните компании, кои пак ги преземаат бирократските формалности. Во табако индустријата се уверени дека законското решение ќе сузбие илегалната трговија со тутунот. По први пат се регулира и оснажува контрола увоза и промета необрађеног тутуна, кој до сада е стварао велики проблем и пораст илегалне трговине духанских производа. Са новим законским решением држава и државна институција имаја могућност да ојачују контролу, сузбију илегалну трговину дуана, што ћемо се сви сложити да представља озбиљен ризик, како за државни буџет, бизнис заедницу, али и обчените за друштво. Освен производството на тутун и цигари, со законското решение за прв пат се регулира и производството и продажбата на електронските цигари, како и производите од несогорлив тутун, кои од сега ќе може да се продаваат легално и кај нас. Со новим законом се по први пута регулира промет, производство и промет тако названих нових духанских производа, кои су производи со несогорлив тутун, производ кој користи несагорлив тутун, за разлику од цигарете, он грее дуван и не сагорева и самим тиме носи и мањи ризик за потрошач. Според тутунските компании, земјава има најквалитетен тутун во регионот. Откупот во ланската реколта постигна просечна цена од 218 денари по килограм суров лист. Од тутунот годишно државата остварува по околу 100 милиони евра девизен прилив и како сектор вработува околу 30.000 семејства. Нашата земја е единствена во Европа која дава субвенции за тутунопроизводство.